Lola i Mila. Мачка папучарка. Како и сите девојчиња, и Мила, и Лола има денови кога беа неуредни, речиси, како момчињата, ако не и полошо. Лола, Мила, дали ја средивте собата? Ја средивме, мамо. Доаѓам за 5 минути. Браво, вреднина мама. Трудот секогаш се исплати и затоа дојдете мама да ве прегрне. Мила? Лола, веднаш да се тргнете од орманот. Епа тогаш добро, нека ви дојде. Мачката папучарка па нека ви ги земе работите. Кој да ни ги земе работите? Бидејќи таа е мачка која сака ред и кога децата се неуредни, таа им ги зима работите. И не ме после да биде дека не сум ви кажала. Лола, спиеш? Спијам. Штом зборуваш, значи не спиеш. А зошто ти не спиеш? Се плашам дека мачката ќе дојде да ни ги земе работите. Колкаво дете си, не постојат мачки кои им ги земаат работите на неуредните деца. Ти стражари, па нема да смее. И тогаш мачката ја зема тренерката на Лола и папучата. Навистина интересен сон, Мила. Лола, појадокот се лади. И каде си ми ја скрила тренерката, Мила? Мила, не постои мачка папучарка. Тоа е само приказна за мали деца. Мама, Кој ти кажа за мачката папучарка? па мама. И што мислиш, кој ги земал тогаш работите? Всушност, ќе ти докажам. И така, Мила и Лола од ног во ног се обидуваа да ја фатат мама на дело. Но работите исчезнуваа и исчезнуваа. Се додека Мила и Лола не се досетија. Е така, сега нема да ни избега. Мамо, те фатихме! Ти реков дека тоа беа неизини влакна? Сигурна дека е моја. Жива се излетив од овој неред. Сега уште и ние сме ти виновни што ги крадеш нашите работи. И впрочем, зошто не крадеш само папучи кога веќе те викаат папучарка? На другите деца им ги зимам само папучите за да ги научам на ред, бидејќи другите деца само папучите не ги ставаат на своето место. Ама вие две, тренерка на лустерот, сендвич во филката, бојците меѓу чорапите, поради вас две изгубив 6 животи. Среќа што ги имаш дуре 9. Во тоа е и проблемот. Само што треба да ми го доделат. Зарем тоа се доделува? Кога ќе се заслужи, тоа ви е нешто како црн појас во карате. И што воопшто ме потпрашувате кога веројатно заради вас две нема да ми го доделат 9-тиот живот? Ама каква врска имаме ние со тоа? Така убаво, 9-тиот живот се заслужува дури кога мачката ќе ги доведе во ред сите деца. И еве, погледнете. Ама
ама се предавам. Ако не можам да ги научам на ред сите деца, може би и не заслужувам деветти живот. А што ќе се случи ако не го достигнеш? Ќе останам со 8 животи. А што е мачка со 8 животи? Тоа не е мачка, тоа е куче. Еве ви ги вашите работи. Ви ги земав за да се опаметите. Ама сега веќе не е важно. Мјау! Дори подготвив и говор. И благодарам на мајка ми што ме научи на труд и ред, бидејќи тоа секогаш се исплатува. Ама изгледа дека не се исплатува. Застани, се исплати. И нашата мајка тоа постојано го зборува. Не грижи се, ќе ти помогнеме да го стигнеш. Со среќа на доделувањето, мачке папучарке. И така Мила и Лола и помогнаа на мачката да добие 9 животи, а мачката им помогна да станат уредни. Тоа би било прекрасен сон, Мила. Ама тоа не е сон, вистина е. Во секој случај, драго ми е што сте ја средиле собата. Заслуживте денес да играте цел ден. Значи приказната со мачката папучарки успеа. Како и кога ја чув од мојата мајка. Навистина, за разлика од нив, ја знаев дека тоа е само сон. Но дали е?